Државната изборна комисија на официјалната веб страница го објави образецот со кој заинтересираните граѓани ќе собираат потписи за кандидати за пратеници за предвремени избори за пратеници во Собранието на Република Македонија. Како што соопшти Државната изборна комисија, според законот, кога подносител на листата на кандидати за пратеници е група избирачи, потребно е да се соберат најмалку 1000 потписи од запишаните избирачи во изборот на избирачкиот список на изборната единица. Рокот до кога партиите кои ќе учествуваат на изборите треба да поднесат пратенички листи истекува на 11 мај на полноќ, а кампањата почнува на 16 мај. Во меѓувреме, според соопштението на Државната изборна комисија, започнува и со собирањето на потписи за поднесување кандидатски листи за избор на пратеници во Собранието на Република Македонија за изборната единица број 7, што ја опфаќа дијаспората. Собирањето на потписи ќе се изврши пред овластени лица на дипломатско-конзуларните претставништва и конзуларните канцеларии во Република Македонија во странство секој ден, почнувајќи од 25 април се до 4 мај, во период од 8:30 до 19 часот, на пропишан образец од Државната изборна комисија, кој може да се симне од веб страната на Државната изборна комисија, се вели во соопштението на Државната изборна комисија. На парламентарните избори закажани за 5 јуни, дијаспората ќе гласа во една изборна единица, а не во три, како што беше на претходните избори.